Градоначалникот на општина Виница Ивица Димитров позитивно ја оценува 2020 година, ако се изземе ковид кризата која остави сериозни последици врз целокупното општествено живеење, како во општината, така и пошироко. Во својот осврт за годината на изминување, тој изјави: Во делот на моето работење, тоест во делот на инфраструктурните проекти во општина Виница, јас сум задоволен. Можам да истакнам дека, еве, и во време на пандемија, каде што се случува многу чудни нешта, за кои што светот, воедно и ние, не бевме подготвени, ние како општина се изборивме и покажавме и докажавме дека можеме да се бориме со овој предизвик и да покажеме пред граѓаните дека повторно сме посветени спрема нив. Јас ќе истакнам дека заклучно со последниот ден од оваа година, реализацијата на буџетот на општина Виница е некаде повеќе од 95%, со што она што го ветивме пред граѓаните, воглавно и го реализиравме. Ќе истакнам дел од проектите кои што ги реализиравме во 2020 година. Тоа е пред се социјалната стамбена зграда, прва во нашиот град, која што е реализирана повеќе од 65% или некаде инвестирано повеќе од 40 милиони денари. Променет е кровот на најголемото училиште во градот, тоест во училиштето Гоце Делчев, инвестиција вредна 9 милиони 300 илјади денари. Работиме на регулација на Градечка река, каде што две третини е веќе завршено или некаде инвестиција околу 10 милиони денари. Ги споивме Горно и Долно Маалово, село Лаки, инвестиција вредна 4 милиони денари. На после 1993 година направен и асфалтиран е стариот пат Виница Делчево, тоест во местото во село Калиманци, во должина од 3 километри и 400 метри, инвестиција вредна 19 милиони денари. Проширен е патот од Виница до село Градец за 1 метро, реконструиран е патот Виница Јакимово и уште низа на проекти кои што ги ветивме пред граѓаните и ги реализиравме. Во поглед на плановите и очекувањата за 2021 година, Димитров со оптимизам и амбициозни планови. Нашата програма за 2021 година е амбициозна програма, програма која што и досега имаме договорени доста средства кои што ќе бидат трансферирани од различни нивоа на власта, како и од различни фондации, и програмата што вчера Советот на општина Виница ја донесе со осум гласови за, изнесува сума некаде околу 258 милиони денари. На крајот, тој ја искористи приликата на сите граѓани на општина Виница да им ги честита претстојните празници.